Од денеска па до 1 ноември ќе трае овогодишната ликовна колонија Свети Пантелемон 2019, која организира Националната установа Центар за култура Бели мугри. Ликовната колонија Свети Пантелемон оваа година ќе трае три дена, каде што сите тие три дена учесниците ќе имаат програма со активности, дружење, ликовна едукација и образовно-ликовно доусовршување. Поканивме 10 учесници, меѓу кои еден ментор, професор. Станува збор за учесници од Ново Село, Струмица и од општина Кратово. И секако од нашиот град Кочани. Учениците оваа година се инспирирани од градот Кочани, ќе сликаат во акрилна техника на платно и во овие три дена им претстои голема дружба, прошетки низ градот, запознавање со културното наследство за градот. Се разбира, по завршување на оваа ликовна колонија ќе следи и организирање на ликовна изложба, пропратена со каталог, кој што исто така е овозможен од општина Кочани. Воедно во тридневното престојување ќе биде и презентирана културата во Кочанскиот регион. Годинава ликовната колонија Свети Пантелемон ја продолжува својата традиција веќе по седми пат. На колонијата учествуваат ученици по избор на професори кои имаат афинитети кон староградската архитектура и мотиви од градот. Учесниците работат на сликарски платна во акрилна техника. Материјалите за работа ги обезбедува Националната установа Центар за култура Бели мугри.